Денес по втор пат се среќаваме со граѓаните во форма на граѓански парламент, кој што го формирав после моето назначување како градоначалник на општина Прилеп. Повторно се сретнавме денес, ќе се сретниме денес, да ги кажат сите свои заложби, сите свои идеи, сите свои проблеми, кои што мислат дека треба да ги реши градоначалникот и општината во Прилеп. Мислам дека оваа форма на заедничко дружење на градоначалникот со граѓанските здруженија, невладените организации и граѓани поединечно, ќе продолжиме и понатаму да ги градиме овие односи со цел да се решаваат проблемите што ги тиштат граѓаните во општина Прилеп. Сите тие предлози ќе бидат дадени, а после ќе бидат прегледани од стручната јавност, каде што ќе бидат одредени приоритетите. Приоритетите што треба да бидат, кои први од сите предлози ќе бидат реализирани. Се надевам дека ова ќе продолжи и понатаму. Јас гледам дека денес има доста присутни, заинтересирани, сигурно ќе имаат свои предлози, кои што заедно ќе го предложиме за следниот буџет во наредната година. Ви благодарам.